Цистерна од Гевгелија специјално ги чистеше улиците во Штип за Христијан Мицковски, рекоа денес на пресконференција од СДСМ. Ваква цистерна во Штип не беше ангажирана пред неколку месеци, кога штипјани неколку дена ненајавено беа без вода за пиење. Но кога е во прашање доаѓањето на Мицковски, истата експресно пристигна по партиска наредба за партиски настан. Гевгелиската цистерна е убава илустрација на фактот дека приоритетите на Јорданов не се за граѓаните на Штип, не се за потребите на Штип. Приоритетите на Јорданов се само партиски интереси на ВМРО-ДПМНЕ. Ако претходните директори од СДСМ не потрошеа 90.000 евра за нефункционални и расипани метачки, сега ќе имавме цистерни и градот немаше да позајмува, возврати директорот на Исар Трајче Здравков. Јавното претпријатие, бидејќи имаме 50 години стара цистерна за перење на улици, поднесува барање до некои други јавни претпријатија кои што имаат во моментот цистерни, за да испере дел од градот. Кога ќе ги, значи, средиме механизациите, ние ќе продолжуваме со перење на нашите улици. Инаку, ќе повторам пак, и вчера кажав зошто се трошеле парите, зошто се купувани метачки од 90, 100.000 евра, а не е купувано тоа што му е потребно јавното претпријатие, во следниот период одговорност ќе има.